Во конкуренција од девет држави учеснички и 450 натпреварувачи на меѓународниот турнир во Требиње, Босна и Херцеговина, Кочанскиот џудо клуб Гладијатор 2016 повторно освои златен медал, а му го донесе натпреварувачката од косовскиот џудо клуб Резарта Алими. Алими се натпреваруваше во категорија до 13 години и тежина до 52 килограми. Тренерот презадоволен од постигнатиот резултат, со оглед на тоа што ова е втор златен медал за краток период. Резарта го потврди незиниот резултат кој што беше во Словачка и сега се припремаме за државното првенство кое ќе се одржи во Прилеп на 19 март и потоа продолжуваме за Албанија и нормално за земање на златната медаља на балканско ниво. Шекеровски рече дека кочанскиот и косовскиот клуб се презадоволни од натпреварувачката, бидејќи Алими е еден добар и сериозен натпреварувач за освојување на балкански медал. Освен државното првенство за пионери кое што ќе се одржи на 19 март, на 25 март повторно ги очекува меѓународен турнир во Словачка.